Адвокатскиот тим на Али Ахмет и Муса Џафери има рок до 25 мај да обезбеди докази со кои ќе ја подкрепи тужбата за клевета против Слободан Богоевски на второто подготвително рочиште за случајот во кој лидерот на ДУИ го тужи поранешниот шеф на управата за безбедност и контраразузнавање за клевета поврзана со неговото сведочење за Маџар Телеком. Судијата Нухиру Стемим наложи на тужителите да го преведат сведочењето и да обезбедат сведоци. Адвокатите на Ахмет велат дека Богоевски сведочел во адвокатска канцеларија во Скопје, каде присуствувал и нотар, додека одбраната вели дека сведочењето било дадено во амбасадата на САД во Скопје. Адвокатите на Богоевски велат дека судот не е надлежен да постапува по овој предмет. Се што е правено во амбасадата на Соединетите Американски држави, односно во било која амбасада, не припаѓа на територија на Република Македонија и воопшто не може да биде надлежен македонскиот суд, бидејќи има принцип на екстериториалност, односно земништето и зградите на кои се наоѓа амбасадата се припаѓаат на Соединетите Американски држави и од тие причини не може да биде местно надлежен македонскиот суд. Според Богоевски, кој повторно во судницата немаше можност да се соочи со Али Ахмет и Муса Џафери, овие тужби за клевета представуваат притисок и заплашување врз него како сведок. Не можете вие мене да ме тужите за клевета, за исказ даден во судска постапка. Законот го исклучува тоа. Вакви тужби се недозволени и се казнени според македонскиот кривичен законник. Ово, ево, гледате, јас го доживам како обид да се врши притисок на мене да се откажам од сведочење во Нјујорк. Според сведочењето на Богоевски за Њујоршкиот суд, вкупно 7,5 милиони евра биле внесени во Македонија со службен владин автомобил за подкуп на тројца политичари, екс-премиерот Владо Бучковски, лидерот на ДУИ Али Ахмети и неговиот соработник Муса Џафери. Освен тоа, Богоевски во сведочењето наведува и дел од комуникацијата која имал со посредникот во случајот Абдулхилам Касами, врз кого подоцна извршено убиство. Касами беше убеден дека неговиот пријател и колега од партијата Муса Џафери беше личноста која дала наредба за атентат, а извршителите биле од Косово. Неговата изјава окружниот суд во Њујорк ја прифатил во целост. Ахмети со тужбата бара одштета од 3 милиони евра, а Џафери 2,5 милиони евра. Слободан Богоевски на 7 мај ќе патува во Соединетите Американски држави, каде повторно ќе седне на столчето за сведочење во предметот за Маџар Телеком, кој е во завршна фаза.